plaćam ili da pejam, tvoj odlik ne mi kažuva, ne znam da li tvoj... Бубан, најпрво сакам да ти се заблагодарам што го прифати ова интервју за ексклузив и воедно да ти ја честитам победата и купот што го освоивте на Унгарија заедно со твојот тим на Молвити. Благодарам за поканата како прво и драго ми е што сум гост во вашата емисија и благодарам и за честитките. Многу ме интересира, верувам дека нашите гледачи, каде го прославивте успехот по надпревар? Па отидовме на плоштад, таму не чекаа фановите. Се дружевме саат до 2 со нив и после тоа отидовме ние во некој диско да прославиме малку, затоа што имавме напорна сезона, која се целиот труд што го се исплати на крај и отидовме малку да се опуштиме. Еве, уште денес сум слободен и од утре стартувам за подготовки со репрезентацијата. Малку да не запознаеш сега, колку време си ти во Унгарија и воедно каков е животот таму? Па во Будимпешта сум година и пол веќе. Убав град, се е убаво. Нема многу време некој да идам, да шетам и се тие работи, но супер сум прифатен таму. А добро, каков е ноќниот живот таму? Па не знам. Не. Знаеш. Ноќниот живот е поразличен од Скопје. Таму е некако како не знам, има повише барови, нема многу дискотеки, има повише барови. Доаѓаат многу англичани. Некако друг свет е за разлика од Скопје. Мораш да бидеш сега за ова прашање искрен. Кои се поубави сега, унгаркиве или македонкиве? Македонки. Реално, да. Што забележиш прво кај една девојка? Кај една девојка прво да, не знам, да атрактивна да е, прво да ме тоа и после зависи, гледам прво карактеристики. Да видам каков карактер има и тоа, лепотата не ми е многу битна на мене. Мене ми треба домаќинка жена. И Што би сакал да ти изготви? што знае, не е проблем. Спортска, да знае да готви нешто здраво, но Кога веќе опфаќаме оваа тема, дали си заљубен? Постои ли некоја девојка во твојот живот? не сум залюбен, немам никој во мојот живот. Ќе видиме, здраве. Сега сум фокусиран само на фудбалот. Млад сум, уште имам 24 години, не ми е време за женење. Ќе видиме. Добро, не мислиме веднаш да те дадеме, нели? Да се жениш. Ќе видиме полека. Ќе видиме Господ како одлучил така. Не брзам никаде. Но еве ќе видиме. Кажувам, не знам што како може ќе се фатам некоја од Унгарија, некоја романка зашто играв таму. Зависи каде ќе ме однесе животот таму. Па ќе снимаме некоја љубовна приказна и таму, ќе не одведеш. Добро, еве, кога се фатам прво на тебе ќе ти звонам и ти кажам, важи? За фудбалерите се вели дека некако ги привлекуваат така наречени спонзоруши. Колку има вистина во ова? Па да, реално да, има многу вистина, али има и многу, како да кажам, не глупи да фудбалери да се изразам, него сите спонзоруши овде што се во Скопје, да, гледаат да си фудбалер, да си добро облечен, да си само тоа ги занима, дали си славен, дали имаш пари, дали само така идат. За жал овде во Скопје 80% се спонзоруши и јас искрено го кажувам тоа и затоа е многу тешко да се најде. Сега сите гледаат кој што носи, кој како е облечен, никој не гледа како се понаша. Цело време Инстаграм и Фејсбуци се облекуваат за лајкови, за глупости, значи тоа е нешто срамно. Утре ден треба да ти кажам, да ти готви, да ти пере, да ти носи дете, а се сликат полуголи, голи само за да имат пажна некоја, не знам. Ако тебе ти се случи љубов на прв поглед, што правиме тогаш? Ми се има случаи. Забрануваш ли нешто? Не, ми се има случувано, али нема, значи со самата идеја ако видиш одма се гледа девојче дали е спозориш или не знам, ја може да го приведам тоа. Утре да ми треба да ми биде жена да ми се соблекува на Инстаграм за
за лајкови, за глупости, за такви работи, тоа никош не би го прифатил. И не само тоа, има спонзориши што стварно не знаеш дали одат со тебе, ти имаш пари, дали ти имаш си славен, дали си многу луѓе, многу девојчиња по 18, 20, 25 години идат со луѓе по 35-40 години што ме разбереш, сето тоа си таков свет дојде, во таков свет живееме, таков круг живееме, само пари, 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 за жал. Ако некои момци, твои врсници трошат пари на такви девојки, кажи ми ти на што трошиш пари? Јас трошам пари. Да купиш за себе. Облека. Облека за спонзоришите да паѓат на мене. Да ги облечеш? Не, се шала. Не, сакам да... Ништо ја посебно, нешто чувам, си уложувам некој затоа што во фудбал ќе играш 10-15 години здраве ако играш на врвно ниво и после тоа завршуваш, треба да си го обезбедиш животот за овие 10-15 години. Така сакам да се облекувам добро и сакам да шетам, тоа мене ми исполнува, на тоа трошам пари. Сега ве очекуваат нови предизвици со Австрија и со Полска. Какви се твоите очекувања или прогнози? Ќе има ли победа повторно за нас? Па да, еве на 7 јуни играме против Полска, баш сакам да повикам цела јавност која во можност да дојде да не бодри, затоа што сме на добра репрезентација која ветува многу, до сега покажавме дека стварно вредиме, но треба да продолжиме во такво темпо. Се надевам на победа, никош нема да се предадеме, играме со Полски и со Австрија, две силни репрезентации, но ако бидеме ние како што знаеме да бидеме и ако сме, се зависи од нас, ако сме ние добри и ако пристапиме на играта како што треба, како што ни кажува селекторот, мислам дека нема да имаме проблем и зашто не и да ја добиеме двете утакмици.